Овчеполските земјоделци ги извадија тракторите на улица. Бараат државата да им исплати субвенции вредни 4 милиони евра, кои не им се исплатени за 2015 и 16 година. Во знак на револт, тие со повеќе од 50 трактори околу еден час го блокираат центарот на Свети Николе. Со задолжување извршивме есенската сеидба. Прихрана, заштита за пролетна сеидба. Не смееме да се појавиме ниту на бензинските пумпи, ниту во земјоделските аптеки, сметки ни се блокирани од сите страни, и од приватни компании и од државни институции. Вкупно во Овчеполието пари за субвенции веќе две години чекаат околу 4000 земјоделци. Јас лично, односно моето семејство, пошто не само јас лично, моето семејство очекува некаде над 2000 евра. Или не над 2000 евра, се извинувам, со компензацијата, пошто немав пари да ја платам киријата, треба да се изврши компензација, со компензацијата треба да ми останат некаде над 2000 евра. Претходно на протести излегоа нивните колеги од Струмичко. Покрај повеќите ветувања уште пред 15-20 дена, дека првите средства се платени на нашите земјоделски производители, меѓутоа се до ден денес нема ниту денар стигнато на сметките на нашите земјоделски производители. Одговорот од државата и овој пат е идентичен. Парите се префрлени во трезор и се чека на потпис од ресорното министерство. Но овчеполските земјоделци немаат време да чекаат. Тие на надлежните им дадоа рок од 7 дена. Ако дотогаш парите не легнат на нивна сметка, механизацијата ја вадат на магистралниот пат Штип-Велес.